Македонските производствени компании се соочуваат со недостаток на домашни суровини и репроматериали, што е главна причина за поскапување на цената на единица производ, што пак ги прави неконкурентни на странските пазари. Струмичкиот бизнисмен Миле Милановиќ, кој управува со фабрика за производство на хемиски производи, вели дека оваа состојба се одразува во сите гранки на индустријата. И можеме да констатираме дека, посебно после затварањето на Охис како хемиски гигант, Македонија го изгуби ова примарно хемиски суровини, значи базна хемија. Во Македонија немаме базна хемија. Базната хемија не е само потребна за хемиската индустрија, потребна е и во прехранбената индустрија, потребна е и во другите. Не сме земја од развиена тешка индустрија, имаме лесна индустрија. Значи базна хемија треба секаде. Ние имаме многу голем проблем со набавување на репроматериали, посебно што сме имал пазар. Значи, да тргнеме така, еден од поголемите добавувачи на репроматериали се Турција или, да кажем, една Италија. Најевтинот, за да бидеш уште по-конкурентен, би требало Кина. За Кина треба страшни количини. Второ би било, да, врзување на средства, на долг рок да ги имаш хемиите, на краток рок да ги врзаш парите. Втор хендикеп ни е логистиката и транспортот. Значи, ние немаме пристаништа за да добиеме ефтини цени. Железничкиот сообраќај ни е слабо развиен. Значи, тие се двата најефтини транспортни алтернативи. Значи, едноставно ни останува, единствено ни останува само камионскиот патен сообраќај, кој важи за поскап сообраќај. Компаниите велат дека е потребна и државна помош на домашното производство, особено во делот на новите технологии. Така да, може би мерката за помагање на зголемување на платите краткорочно ќе даде ефект, меѓутоа долгорочно мора државата да размислува да ги помогне компаниите, посебно производните компании, да можеме да си ја смениме технологијата. Тоа ме беше прашањето. Значи, е, така, имаме застарена технологија која не е конкурентна, не е продуктивна, а новите машини знаеме порано и во економијата која се учеше животниот век на машините, некога се амортизира и по 10 години, по 7. Сега многу брз развојот на технологијата, брза е амортизацијата на машините. Се по-скапи, не само што се по-скапи, едноставно мора да го следиш брзо трендот, затоа што брзо застаруваш. Твојата конкуренција не спие. Ако денес си имал добар капацитет со 10 милиони единици годишно, веќе со 20 милиони единици ти не си интересен. Значи, мора нон-стоп да се зголемува продукцијата, да се зголемува продуктивноста, пак ќе кажем, на тој начин се зголемува цената на чинење на работникот преку единичниот, да кажеме, влог во конечниот производ. Во индустријата, освен суровини, се поголеме недостатокот и на стручна и квалификувана работна сила, но и поддршка од банките.